Ja sam Dančina Muska, osnovačna ateljeto na brendot Cooper Art во Охрид. Се наоѓа кај Чинарот, кај Фонтаната и работам веќе 23-та година. Немав некоја конкретна работа, бе фамилијарна веќе си основав семејство. Идејата беше да си ги украсам првин зидовите. Потоа почнав да подарувам и се роди желбата, аха, мене ме бибат за ова, и да се почнав малце појке. И еве веќе имам, можам да се пофалам, дека имам широк асортиман. Јас претежно изработувам слики, малце накид во последно време. Интересното е што користам разни техники. Работам на подебел, потенок бакар, го посребрувам бакарот, позлата користам, со темна сина патина, го бојам и добивам разни ефекти, нешто уникатно дело, нешто посебно, кое што неповторливо е со еден збор. За најчиството, мислам дека му следи добра енина, затоа што сепак можда не е брза заработка и многу нагло да се збогати човек, меѓутоа за едно основно живење може да се достигне. Пробајте, посветете се на тоа што го сакате, сигурно дека ќе имате успех, затоа што се што е со љубов, може да броди плод.